Пред крајот на старата и почетокот на новата година, компаниите бараат работници. Според податоците на Агенцијата за вработување, во моментов се објавени огласи за над 7400 работни места. Најмногу се бараат хигиеничари, продавачи и општи работници. Според огласите од работодавачите доставени до Агенцијата за вработување, најмногу се бараат работници во Скопје, каде се регистрирани 3700 слободни работни места. Потоа следи Битола со 860 работни места, па Пробиштип, каде што се бараат 350 работници. Во Тетово пак има 320 слободни работни места, додека пак во Виница Агенцијата за вработување регистрирала над 260 отворени работни позиции. Најбарани занимања според објавените огласи за вработување се хигиеничари, продавачи и општи работници. Доста барани работници од компаниите се и келнерите, готвачите, магационерите, а се бараат и наставници и градежници. Гледано по индустриски гранки, најголема потреба за вработување има во преработувачката индустрија, каде се регистрирани и најголем дел од слободните работни места. Зголемената понуда на работни места, а со тоа и намалувањето на невработеноста, во голем дел се должи на неколку проекти за поттикнување на вработувањето, меѓу кои и проектот Македонија вработува. Со Македонија вработува 1 беа отворени за една година над 19.000 работни места, а со Македонија вработува 2 само за неколку месеци се отворени над 3000 работни места. Државниот завод за статистика објави дека стапката на невработеност во Македонија во третиот квартал годинава падна на историски досега најниско ниво од 23,4%. Само за една година невработеноста е намалена за 1,1%.